Бидете одговорна публика. Моќта на лажните вести, т.е. дезинформациите, е огромна. Трамп стана председател на една од најмоќните држави во светот, а благодарение на антивакциналната пропаганда, морбилите по повеќе од еден век повторно земаат жртви. Преку истражување од Универзитетот Джордж Вашингтон, кој што анализирал што и кој од која земја пишува за на Твитер, дека над 90% од твитовите кои што се поврзани со расправи за вакцините потекнуваат, например, од профили кои што се означени како тролови, односно намерно отворени профили за сејање дезинформации и смут. И најголем дел од тие профили били идентификувани како дека потекнуваат од Русија. Како да се излезе од вртлогот на пропагандната машинерија која што се репродуцира главно низ социјалните мрежи? Да го отворат малку мозокот. Публиката не мора да чита се што ќе се пласира. Публиката мора да почне да разликува што е вистинска вест од лажна вест. Мора да се направи некаков регистар на медиуми кои што ги исполнуваат не основните, туку високите критериуми за занимавање со новинарство. Единствено со едукација, единствено со повеќе читање, со кривање на медиумската писменост кај граѓаните и со развивање на критичка мисла. Значи, критичка мисла кон се што ќе прочитате и видите. Креираните дезинформации главно се шират со брзина на светлината. Направените штети се непоправливи. Кој ќе се качите на некоја висока зграда горе и ќе земете перници со перодови и ќе ја фрлите, ќе искинати и пердуја ќе почне на лета, значи лета веста, сега да ќе дојде до секога. А демантот е сега да ги соперите сите пердуја да ги вратите назад во таа веќа. Одговорността е на секој од нас. Денес, во 21. век, секој граѓанин е медиум, не само читач. Бидете одговорна публика.